rádi slušate se, pričujeme sa o prenosu na nadprivoru, čo si grevo náš čuselo pomeďu Guarnamala i Dolnamala. Započne sa bajľa, aké završí večer na Zajsance. Rezultatu je 16 na 17 za dušmanite. No neberete gajlie, sega nie sme na ugare, a tie se proudom. Se umoriš, da zvrst na troja rači od poučeva. Je tak. Моментална ситуација, нашто голман ќе адегажира топката и таа сега ой на угоре, ой, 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 паѓа, паѓа, паѓа. Топката падна во нашите, тоа е Андон, тој излага еден, излага уште еден, уште... О, драги слушате, близу дуго, Андон од едно метро, а промаши стативата и го погоди магарето на Димко копитото што пасеше задно. Еве сега ветерначето притрчува му дава вештечко дишење на магарето. Ен два, магарето некако стана. Е, за здравие него, ќе се напие уште еднаш. Моментално, душманското голманче, а дегажира топката и му ја дава на лютото лево крило. Тој излага еден, излага хордеца, излага ѓорета. О, Перо, Перо бре, абе што стоиш бре, оптега ќе го понога. Е, така, така бре, Перо бре. Драги слушатели, нема појќе опасност. Лютото лево крило е спружено натрева на плечи. За ово уште еднаш ќе сврства рачи. Аха, слушайте се, топката пак е кај Андон. Сега тој излага еден, уште еден, уште еден гол. Драги слушатели, гол. 17 на 17. Што станува бре? Душмарите не го признава голо. Еве со ластагарки се пушчаа по Андон. Ги бркат нашите играчи, мора и ја да бега. Еве еден по мене со ластагарка. Топљување.